Во социјализмот сме имале на територијата на Македонија околу 2 милиона овци. 2007 се евидентирани околу 1.200.000 овци. Сега се претпоставува дека 600.000, меѓутоа никој не е сигурен во тоа. Зошто? РБО е криво. Секој што треба да аплицира за субвенции, мора да добие ознака за стадото и добива толку ознаки колку што има овци. Овчарите правите знаат дека, веќе тоа јавна тајна е, дека наводно овчарите што не се овчари, наместо да речеме ако има 100, ќе попишат 200, 300, 400 овци и за толку добиват ознака, а нема толку овци. Правите овчари, затоа, пак, ги намалуваат драстично стадата, затоа што не им се исплаќа. Значи, само му се исплаќа на криминалот. Криминалот, како во сите други пори, што е рак рана на бизнисот, испаѓа, еве, стигнал и кај овците.